Добро вечер во Клан Дебата, јас сум Билјана Георгиевска. Пред три дена, владата најави нов пакет мерки за помош на социјално загрозените граѓани, но и на малите бизниси. Денеска, пакетот за фискална консолидација, што протече од владиниот кабинет, предвидува различни кратења за да се заштедат дури 150 милиони евра во следните 6 месеци. Меѓу мерките се спомнува покачување на помошта за сиромашните семејства, но и штедење на платите во администрацијата, построги критериуми за ученички стипендии, субвенции во земјоделството и така натаму. Што точно опфаќаат мерките кои се однесуваат на најпогодените од кризата, ранливите групи, што реално би му помогнало на бизнисот и како реагираат на сето ова синдикатите? Вечерва овие прашања им ги поставувам на моите гости во студиото: Јована Тренчевска, министерка за труд и социјална политика, и Мехди Кира, член на управниот одбор на Стопанската комора на Северозападна Македонија. А по видеоврска во емисијата учествува и Иван Пешевски, председател на Синдикатот за градежништво при Сојузот на синдикати на Македонија. Добро вечер на сите, ви посакувам. Ви се заблагодарувам за тоа што дојдовте во студиото на Клан и да поразговараме на сите овие прашања. Се менува брзо ситуацијата, пред три дена слушнавме еден пакет мерки, денеска од владата протекува нешто друго. Господјо Тренчевска, почнуваме со дамата, нели? Во еден ваш авторски текст неодамна напишавте дека социјалниот систем е како еден брод што плови по многу немирно море и се судира со бранови многу пати поголеми од него. Зошто така и што во моментов точно се презема и на што сте фокусирани во Министерството? Управување со брод во разбеснати бранови е метафора на системот на социјална заштита кој што представува бродот, а сите предизвици со кои што се соочувавме и се соочуваме, почнувајќи од пандемијата, со COVID-19, економската криза, енергетската криза, се брановите кои што се наши предизвици. И како што успешно се справивме во делот на социјалната заштита во времето на COVID-19, така верувам дека успешно ќе се справиме и со сите предизвици кои што не очекуваат, а кои произлегуваат од економската и од енергетската криза. Социјалниот систем и реформите од 2019-та всушност покажаа дека во време на ковид кризата е стабилен, е отворен и може да ги абсорбира сите оние граѓани кои што во одреден момент се најдат во социјален ризик и бидат материјално необезбедени, на брз начин ќе влезат во системот на социјална заштита, односно гарантирана минимална помош, за да можат да примат одредена финансиска подршка, се додека не излезат од тој систем, односно не се вклучат на пазарот на труд. Господине Кира, вие доаѓате од градежниот сектор, тоа е вашата лична професионална ориентација, но доаѓате и од организација која што обединува многу стопанственици и верувам таму ги разменувате грижите што ги наметнува овој момент. Што најмногу го загрижува вашиот сектор? За жал, овие две години добивме толку, да велам, удари во метафора, колку за 20 години. Значи, прво беше COVID-19, па после енергетиката, па после во и војната. Сите заедно направиа доста проблеми во бизнес заедницата, во бизнесот воопшто. И ние нормално дека секогаш ќе бараме, баравме и ќе бараме пак од владата да се земе против мерки од овие така наречени удари од кризите што настана. И меѓу овие ние имаме други проблеми, значи не се само овие, се имаме редовни, други, овие се воредни. Овие се воредни, па имаме и проблеми во другиот дел во со човечките ресурси што јас ги сметам дека покрај енергетиката одма по втор план доаѓа кај нас и ресурски, човечките ресурси, кои за жал кај нас веќе све помало имаме, и тие што ги имаме тешко ги одржуваме, ги мојме да ги држиме поради
големите економски сили, како што е Германија, Швајцарија, што имат поголема моќ да ги абсорбира, да ги зема. Ја мислам дека овие две години владата имаше некои мерки што делумно дадоа резултати, меѓутоа не беа доволни колку што требаше. Значи, во делот кај што министерката кажа до сега, ние се слагаме дека тие се социјални загрозени лица што треба да се поможат. Меѓутоа, нас не интересира што правиме за бизнис заедница, за компаниите, за бизнисот. Поготово за микро и мали компании што се во тешка ситуација, поготово со енергетиката, со струјата, со поскапената, со цената, што е сега. Некакви најави имаше дека ќе има помош, меѓутоа уште Јасно. Не се дефинира во пакетот. Читав, меѓутоа ова е предлог, колку што знам, уште не се усвоени ни од владата, ни од парламентот, меѓутоа не е прецизирана за колку време. Тоа беа некои 350 милиони. Вкупната тежина на пакетот. Тие се за моментот доволно. Меѓутоа, ако се тие се делат за неколку месеци, значи, во периодот што е сега зимава, што компаниите, поготово малите и микро компании, фирми, тие, ако не земат поголема стимулација, поголеми средства, за да го, да е помине тоа криза, тешко ќе биде после на пролет. Значи, ако се тие 350 милиони, примера, се делят на 6 месеци, 8 месеци, значи не се многу. Ако се за месец, месец и пол, зато реков, немаме сознание како мислит владата да ги ова дели за компаниите. Иначе, состојбата, знаете, сите, после тие кризи што ги имавме, веќе има многу компании, веќе мали, затворени. Можете слободно да гледате по градот дека има овие деловни простори кај што е залепена налепницата тука, дека се издава под закуп и ова, то значи дека многу компании веќе нема сили да продолжат по толку овие големите кризи. Сега што дали тоа значи дека и работници се отпуштени и може би ќе поминат во пакетот еве за луѓе за кои ќе треба да се грижи министерството? Да, во пакетот што ги спомна владата, значи то не регенерира профит кај компаниите. Значи тие се средства кои што ќе се дават на физички лица кои не дават некој рентабилност во стопанството. Значи освен тој промет што ќе се движи од колку беше 8 милиони беше нели за пензионери и 12 милиони за социјалните лица од прилика така, значи тие се 20 милиони евра што и тие беа за неколку месеци да се ова менаџери да се распределат. Значи тоа е мал износ, значи во таа голема криза што имаме ние сега. Да ги слушнеме синдикатите. Добро вечер, господине Пешевски. Добро вечер и од мене. Ја знам дека се јавувате од Охрид, таму има собир на синдикални организации, разгледувате колективни договори, меѓутоа верувам дека до вас допреа и овие информации денеска што излегоа на некој начин од владата за нови мерки за штедење во администрацијата. Што ви е денес фокус на разговорот? Ова што го слушнавте денеска или планот што си го имавте веќе зацртано? Вака, во Охрид сме на седница на председателство на Сојуз на синдикати на Македонија. Ја замолувам режијата малце погласно да го слушаме, господинот. Сега ме слушате? Верувам дека ќе биде подобро. Значи, Сојуз на синдикати на Македонија вчера исто беше дел од Економско-социјалниот совет, а предходната недела и на Економскиот совет на владата. Како да кажам, не сме изненадени од предлог мерките затоа што ги знаевме, меѓутоа сме изненадени од односот на владените представници како тоа може да се носат такви владени мерки на влада, да се со сила на закон утре или како што они велат препораки се ова или само мерки нема да се применат. За нас, нажалост, тоа го осеќаме на грбот на секој вработен. Со еден збор немаме веќе погодени сектори, него имаме погодени работници, буквално во сите сектори, во сите сфери.
Она што го пресметуваме единствено ние како Сојуз на синдикати на Македонија, тоа е минималната синдикална потрошувачка кошничка, надмина и 50.000 денари, наспроти просечната плата од 31.000 или минималната од 18.000 денари. Точно дека владата субвенционира дел од трошоците на граѓаните, дел дава на пензионерите, на во делот на платите, меѓутоа тоа е многу малку и не се осеќа на крајот на денот кај работниците, бидејќи многу поголема стапка имаме на инфлација во државата отколку што имаме процент со кој ги изголемуваме личните доходи или пензиите или платите, не е битно. Единствено што можам да кажам е дека многу повеќе треба да ги слушаат синдикатите, не само владата и представниците на работодавачите, бидејќи ние кога ќе искочиме со одредени мерки, тоа се од претходни анализи, од нешто што е собрано директно од терен од вработените, бидејќи за ваша информација веќе со новата минимална плата, ако сме имале 80.000 работници на минималец, сега имаме 120.000. Ако земеме работници кои што примаат од 18 до 24.000, имаме уште 100.000. Тоа значи дека голем дел од работниците во Македонија денеска веќе се на прагот на сиромаштија или испод тој праг и живеат во сиромаштија, се со некои 100 денари на ден, и дека доколку има нови отпуштања, тоа ќе биде буквално колапс на цела економија и на целиот систем, затоа што верувајте дека не може да се издржи месецот со овие примања и со овие субвенции што ги предвидува владата. Навистина, како представници на работниците, ќе бараме многу повеќе, бидејќи едноставно ден на ден ценовните шокови што ги имаме како граѓани ги подјадо одамна платите што требаше да бидат некои суми во минатото, но не и денес. Затоа, како Сојуз на синдикати на Македонија, единствен репрезентативен представник на работниците, ја тужиме и владата во делот на непримена на законот за минимална плата и сметаме дека треба еднаш за секогаш да се направи нов систем каде што спирално ќе растат сите плати, не само минималната, и едноставно ќе ги покриваат реалните трошоци на живот на граѓаните. Ние излегува дека одиме на работа само да си ги покриеме трошоците за работа, а со новите мерки, како што велат представниците на власта, дека треба да се штеди, ќе искочи дека власта штеди повторно на грбот на работниците. Ние ако работиме од дома, со намалена плата, ќе имаме поголеми сметки и за струја, и за вода, и за телефон, и за интернет, а од друга страна помала плата. Навистина неоправдани мерки, не ги, како да кажам, попречуваме тие субвенции кон ранливите групи или субвенционирање на мали и средни предпријатија, но во делот на платите на вработените и такако сме незадоволни од односот кој што го имаат владините представници према синдикатите. Тоа не е само ССМ, денес ке искочија сите синдикати со остри реакции, бидејќи не е дозволливо е во време на сите овие кризи да имаме намалување на плата или отпуштање на работници. Како оди вашата комуникација со експертите за финансии? Тие велат дека ако покачувањето на платите ја следи инфлацијата, дека тоа е уште поголем проблем за финансиската стабилност на државата. Јасно е дека населението осиромашува, меѓутоа, нивните аргументи се дека кризата е сеопшта на континентот и дека погодува милиони луѓе. Не, верувам дека нивната математика е прилично различна од вашата. Нашата математика е буквално реално од терен. Потрошувачката кошница која ја правиме е со цени од маркетите и од статистика. Значи, тоа не се бројки од кои што бега ни државата, ниту синдикатите. Експертите од Министерство за финансии, само да ги подсетаме или јавно да ги прашаме како успеа да си направат пресметки за нивно покачување на плати точно во тоа министерство, а во другите органи од државна власт да ги намалат платите или во другите сектори. Од друга страна, ако има експерт јавно што ќе искочи да каже дека зголемувањето на минималната плата од 15.000 на 18.000 денари е виновник за инфлацијата, тоа ќе биде навистина смешно, бидејќи многу други експерти што се од делот економија и финансии кажаа дека токму покачувањето на минималната плата нити ги загрозува работниците и страво да се изгубат одредени работни места, ниту пак ја покачува инфлацијата. Тоа што светот е во криза е друга политика која што ние ја копираме од надвор, меѓутоа она што го видовме по маркетите или вештачко подигнување на цените, ја би ги кажал и војни профитери тие кои искористија економската и енергетска криза, а претходно ковид кризата и направија големи профити во нивните компании и предпријатија на грбот на вработените, најмалку се работниците виновни за таа инфлација.
Слободно може да ги видите сите наши анализи кои што сме ги правели. Исто така имаме и ние стручен тим и од универзитетската и научната фела ангажираме професори, правиме анализи. Ке видите дека никаде во светот со пораст на минимална плата не се качила до тој степен како што е во Македонија инфлацијата. Тоа што треба единствено да продолжи владата да го прави и да се докаже дека економска и социјална ова влада, треба да ги слуша многу повеќе представниците на синдикатите, кога ќе ги субвенционира компаниите, да не заборави да ги субвенционира индиректно или директно и работниците, и многу други пропусти да не одзимам од времето и на другите присутни кај вас во студио. Ке ги опфатиме и другите теми. Преземе мерки буквално однака како што ќе бидат договорени сите три партнери во социјалниот диалог, а не да носи мерки сама, бидејќи тие мерки досега се покажаа дека доколку не се консултирани со сите страни, не вродуваат со плод, туку напротив носат негативен ефект врз работењето на сите. Господја Тренчевска, овде многу прашања беа упатени на сметка на владата. Вие сте единствениот представник од владата, затоа ве прашуваме вам. Вас прво, што е точно? Вие, она што денеска излезе од владината зграда, како неофицијална информација се уште, има потврда од премиерот, меѓутоа се тврди дека е лошо протолкувана информацијата. Што, дали се работи за предлог за намалување на платите во јавната администрација или само за трошење, за штедење на непотребни трошоци, нешто што и досега беше препорака или задача дури со одредени рамки? Тоа е план со мерки и препораки за штедење во јавниот сектор. И не се работи, лошо е протолкувано, не се работи ниту за отпуштање од работа, ниту за намалување на платите, туку ето врската на Министерство за труд и социјална политика во соработка со Министерство за финансии, Министерство за информатичко општество и Генералниот секретаријат е да изработиме методологија за платите во јавниот сектор. Затоа што во моментот имаме плати кои што за исто работно место во јавниот сектор, во јавни предпријатија, во агенции, во министерства, во единици на локални самоуправи, се различни. И таа разноликост мораме да ја доведеме во ред. Да имаме за исто работно место, да имаме иста плата на секаде, и токму таа методологија ќе овозможи постојан раст на платите во јавниот сектор. Не се работи, значи, за нешто кое што ќе значи кратење на платите, туку системско решавање на платите во јавниот сектор. Како што системски ги решивме, ја решивме минималната плата и пензиите со воведување на методологии кои што значат постојан раст и на минималната плата и на пензиите. Да не зависи од волјата ниту на влада, ниту на министер, туку да имаме систем кој што ќе гарантира дека секоја година пензиите и минималната плата ќе расте согласно порастот на трошоците на живот и порастот на просечната плата. Дури и во момент кога инфлацијата ќе биде многу ниска, пензиите и минималната плата ќе расте повеќе од просекот на растот на инфлацијата, односно на трошоците на живот. Затоа велиме еднаш во државата да седнеме и да направиме систем и во секторот, во јавниот сектор во однос на платите. Во однос на останатите препораки за штедење на електричната енергија што дават резултати во јавниот сектор. Ако ги видиме сметките за електрична енергија се за 15 до 20% помали од истиот период во ЕКЕСЕ, имате за тоа потврда? Да, ја очигледно. Да, ете, денес зборувавме во министерството, очекувам деновите да ја добиеме сметката во агенцијата за вработување со директор, зборувавме за 20% и ми е намалена сметката за истиот месец лани. 20% во однос на потрошеност на електричната енергија. И мораме да се однесуваме на работа во јавните установи, исто како дома, да штедиме, за да имаме струја и дома. И во однос на оптимизација на вработените во јавниот сектор, беше разговарано и со на Економско-социјалниот совет, кој зборувавме за новата методологија, за раст на плати. Значи, се работи за изработка на функционална анализа на секоја институција во јавниот сектор, за да имаме подобра искористеност на кадарот. Онаму каде што
Ни фали кадар, има вработување. Не значи дека ќе има отпуштување. И по-добро распоредување на вработените, за да може по-добро да функционира јавниот сектор и да имаме испорачување на услуги кон граѓаните, какви што треба. Добро, ова советување што ги слушаме со години, дури и планот за систематизација на работните да места, реализира. Исто така со години. Дали има врска оваа систематизација сега со кризата? Дали е еден вид кризна систематизација? Не, ова се мерки кои што ќе овозможат штедење и вложување во реалниот сектор, во економијата, се со цел полесно сите заедно да излеземе од економската криза. Едно прашање господинот Кира го покрена за кадровската политика, односно бизнисот цело време зборува дека им недостига кадар. Поради иселувањето на млади луѓе, поради можеби високите социјални надоместоци за некои за оние луѓе што не сакаат едноставно да работат, има и икс други причини. Вие се залагате како еден чекор кон исто така ублажување на последиците од кризата, извесен број од луѓето што се приматели на социјална помош да ги вратите во бизнисот, во на работа. Дали има видлив резултат од тие обиди и како ќе му одговорите на господинот представник на бизнисот кој вели дека хронично им недостига кадар? Недостатокот на работна сила и селувањето на луѓето е проблем не само во нашата држава, е генерално проблем во многу развиени европски држави. Имаме план за активација и нашиот главен фокус како Министерство за труд и социјална политика во наредниот период ќе биде токму активација на пазарот на труд на примателите на гарантирана минимална помош. Системот ги прима материјално граѓаните кои што во одреден период се наоѓаат во ризик или се материјално необезбедени. Меѓутоа, ако ги оставиме подолго во тој систем, ги правиме зависни од системот. Затоа и ја развиваме обично се. И ја развиваме сивата економија. Сега едно домакинство или еден човек не смее да биде повеќе од година две во системот на социјална заштита. За жал, пандемијата си го направи своето. Системот, реформите кои што ги направивме во социјалната заштита 2019 година се токму кон тоа насочени. Да не ги држиме во системот долго време, да се навикнат на финансиската поддршка која што ја добиваат од државата и да не бидат вклучени на пазарот на труд. Сепак, платата не е исто со и примањето, односно недоместокот кој што го прима. И во разговорите, ние сме во постојана комуникација со стопанските комори, со организациите на работодавачи, ја знаеме потребата од кадар. И затоа вложувањето во човечкиот капитал е еден од приоритетите на владата на Република Северна Македонија, на Министерството за труд и социјална политика. Се прават во моментот внатре во Министерството со секторот за социјална заштита, кој што е носечки сектор на и креатор на Законот за социјална заштита, да изнајдеме начин како полесно да го направиме тоа излезот од системот на социјална заштита и вклучување на пазарот на труд, со оглед дека најголем дел, и ги имаме анализите, најголем дел од примателите на гарантирана минимална помош е токму таа работна сила што им треба на реалниот сектор, на стопанството. Секако со обуки и со развивање... Правиме согласно Законот за социјална заштита, центрите за социјална работа, односно водителите на случај, прават индивидуални планови во домакинствата приматели на гарантирана минимална помош. Најлесно вработливото лице, прво со него започнуваме, му правиме индивидуален план, кој што се поврзува со Агенцијата за вработување. Агенцијата за вработување е таа која што го повикува лицето, согласно потребите на пазарот на труд, односно потребите од работна сила на работодавачите, оние занимања кои што им требат. Најчесто се тоа неквалификувана работна сила. Доколку се работи за квалификувана работна сила, работодавачите велат, ние ќе ги обучиме, ќе ги
користиме мерките од оперативниот план за преквалификација, доквалификација, за да со, за неколку месеци работникот ги добие оние вештини кои што се потребни за да успешно се вклучи на во работниот процес. Повелете, господине Кира, дали е ова доволно, дали вие би помогнале во нивната квалификуваност, обука? Сега тука се зборуваше 20-та што се овде повикане и министерката и председателот на синдиката, зашто се зборуваше за јавниот сектор, каде што предлогот од владата е за нив. Значи, не е за приватниот сектор. Значи, се зборува сега, се дебатираше за 175.000 вработени во јавниот сектор, колку што знам, од прилика. А не е... 120. Од прилика, сега не знам. Околу 650-700.000 се во приватниот сектор, значи да видиме и за овие приватниот сектор што е. Ние се слагаме дека и ние како заштитник на бизнисот ги заштитуваме и правата на вработените и мора тие да бараме да имат повисока плата, да имат поче моќ за потрошувачка моќ и така натаму. Јас би се поврзал, значи, во врска мора владата, пошто не знаеме сега тие средства како ќе се делят, сакаме да имат предвид да дават некоја акутна помош, што микро и малите фирми ја почнуваат зимата во овие услови што се сега со енергијата, со струјата. Значи, едно. А друга работа што сакав, што спомнам... Бидејќи вие ја отворивте оваа тема, да, со недостигот на кадар. Зато, како можете да се сдружите? Сега министерката сигурно знае дека во Завод за вработување тамо има дефицит на работници, кадар. Дефицит на кадар и во овој професионалниот дел, и во обичниот, во неквалификуваниот работник. Значи, а во другиот дел, значи, знаеме дека во јавниот сектор има вишок работници, намисле да се намали плата, нека се намали бројот на вработените. И за да то имаме, заговара, не, и за да имаме ние работници во нашите компании, едно. И друго, што е многу битно, значи, ние имаме проблем со ажурноста на Завод за вработување. Значи, ние... Ево, јас како фирма, па и другите, контактираме, имаме информации во комората дека многу компании барат работници, но не може да најде. Тие што се по евиденција за вработување, иако ги каниш, ќе дојдат на кај тебе канцеларија, ќе ти барат некои услови надвор од можноста, што може тој да ги... Мислите дека така се научени, значи, затоа што виделе пример од администрацијата? Или сега, сега тоа да не е наша контрола, тоа е контрола од треба да се врши натрешна. Значи, дали тие кадри работат на црно, сива економија, дали тие не сакат да работат, дали има такви кадри? За ние имаме оглас нон-стоп отворени за професионални кадри, за мајстори, за занаечи. Значи, што се помалу-помалу ги има. Кај нас, би им било тие, просечната плата, за, не е за, тие работници што да беа порано од бившиот систем, веќе одет пензија и така натаму. Значи, тука треба да гледа владата ако е потребно за некои од профилите да се продолжи пензискиот рок од 62 на 64, од 64 на 66 и така натаму. Значи, ова е проблем на владата што треба да види како да дојде да ги стопираме или пак да апсорбираме тие малу кадри што се во нашите компании. Еден од другите, друг проблем што е, значи, сега во Македонија, не знам колку ви сигурно знаете, имате информација, веќе почнаа од странство да се увезат работна сила. Значи, има работници од Турција, па и од други земји, веќе влегуваат во Македонија, мало потешко со визите,
работните визи. Меѓутоа, ние сега имаме и како предлог веќе во регионот, барем во регионот, да се даде некој, да се донесе некој закон по-либерален да, во делот на виза, работната виза. Значи, затоа што имаме во соседните држави и наши, можда работници што одат, тешко добиваат визи и то ги натерат да работат на црно, неосигурани, така да и компаниите имат проблеми, значи во секако по некоја контрола, исто и државата не зема придонеси, исто и тие што доаѓат не се обезбедени за секој случај да имат утре, задутре некој аксидент или било што. Значи, тука треба да се види зашто ние стварно во градежништвото, поготово, па не и туризмот, е Струга и Охрид, ова година имаше ресторанти што не беа отворени само заради кадар што нема. Ни кенлери, ни други кадар, професионален кадар. Значи, и тука треба да се види, значи, имаме голем проблем сега, а во иднина уште поголем ќе биде. Да видиме зашто, дали синдикатите можат нешто. Зашто ја завчера слушнав во Бундестагот, еден од претениците се ги повикуваше сите амбасади да ги олеснет процедурите за добивање работна виза во Германија. Значи, уште повесно да се замина. Тоа е еден удар плюс за нашето стопанство, за нашата дејност во градежништво, па и туризам и другите дејности. Значи, тука треба многу да се... Оваа тема ве обединува сите тројца гости вечерва во емисијата Клан Дебата. Да слушнеме дали синдикатите имаат некаква идеја, бидејќи господинот Пешевски исто така е од Синдикатот за градежништво. А господине Пешевски, верувам дека сте судрени со проблемите на работниците во сите сектори, па и во овој. Но, има ли шанси некако да се направи преточување на тие што се многу незадоволни на едно место да одат да бараат работа ваму, каде што ги бараат? Видете, проблемот, ајде го зачнавме секторот градежништво за моја среќа, бидејќи навистина доаѓам од сектор кој што го работам 12 години веќе и точно знам со какви проблеми се соочуваат вработените во секторот градежништво како еден од најкруцијалните и за подигање на BDP-то во државата и економски столб, би кажал дека е градежништвото, затоа што единствено со него и преку него со инвестиции во инфраструктура се подига бруто домашниот производ. Прашавте за просечната плата, не добивте одговор, околу 33.000 денари инаку во високо градба и 32.000 во ниско градба, ако сакате по сектори, за согласно кои профили? Статистика, тоа е просечна плата во секторот и нормално дека за тие пари вработените во градежништво повеќе нема да работат во Македонија и ќе градат туѓи економии, како што велиме ние во високо развиените западноевропски земји. Ќе дојде време кога Република Македонија ќе влезе во Европска унија како територија без народ, бидејќи ние одамна сме во Европска унија со работа. Тоа го покажува и докажува фактот дека преку 550.000 граѓани ја напуштиле државата во последните 10 години. За наша среќа се уште има држави кои што ги цени овие вработени и ги подобрува условите за работа, па затоа нашите мајстори чарето си го најдоа таму. Ние како држава не гледам дека нешто превземаме за трудоинтензивните дејности, ниту да ги подобриме условите за работа, ниту да ги подобриме платите. Тоа што го кажува колегата од Стопанска комора, факт е дека доправа ние ќе немаме мајстори и работна сила, меѓутоа треба да сме свесни дека наназад свесно политиките на државата ги иселија овие вработени и условите во кои работеа беа повеќе од мизерни, а да не зборуваме и за платите. Овој просек што е изваден е нажалост не за 168 часа во месецот, туку има градежни работници кои што работат и по 250 часа во пролет и лето кога дозволуваат условите да се гради. Од друга страна, вчера од представниците на власта исто беше попречено донесување на и ратификација на три конвенции, а тоа се буквално конвенциите за агроиндустријата, за градежништвото и за индустријата и енергетиката, рударството, како најтрудоинтензивни работни места со висок степен на ризик, претешки услови за работа, изложени на надворешни влијанија и повторно не донесовме конвенции со кои што ќе ги подобриме условите за работа. Синдикатот за градежништво точно на 12 ноември ќе прави 10 години како што има поднесена иницијатива за воведување на бенефициран стаж по претходно направени компаративни анализи со споредени со регионот
и повторно немаат градежниците бенефициран стаж. Имаме конвенција за, тоа е закон за ратификација на конвенција за колективно договарање, може да проверите, број 154, донесен уште на 16 април 2013 година, каде што владата има обврска да го промовира и унапредува колективното договарање. Од друга страна, носиме некои си подзаконски акти или заклучоци на влада, каде што го уназадуваме колективното договарање и велиме да не важат колективните договори, бидејќи прават фискални импликации. Многу накратко би се надоврзал и на последното од министерката, дека со тој систем што го заговараме и ќе биде, а никако да биде, јас верувам дека, нажалост, нема да биде ни во, до почетокот на 2023 година ни новиот закон за работни односи, ни пак колективниот за јавен сектор, кој што не е продолжен од 2008 година, бидејќи со тие математики и тие системски решенија кои што ги нудите, вашите финансиски експерти ќе пресметат многу поголема инфлација него законските решенија ние што ги нудиме. Ние велевме дека едно синдикално, солидарно решение ќе беше да се покачат платите на сите за 3000 денари, бидејќи основните продукти за живот за сите исто поскапеа, не поскапеа во проценти. Со сета почит на сите вработени и пензионери во државата, не се постигнува системско решение со процентално покачување на нештото. Пензионер со 11.000 пензија, кој ќе му покачите 5%, ќе може да докупи само 2 леба или шекер во месецот, а на тој со 40.000 денари сте му додале 6.000 денари. И така инфлацијата многу повртоглаво ќе расте ако продолжиме со такви системски решени или со такви математики. Навистина, многу се нелогични сите работи што ги предвидува владата, меѓутоа, како социјален партнер, ќе продолжиме да даваме некои наши анализи и некои наши предвидувања, доколку не бидат прифатени од останатите две страни, останува работниците единствено излезо да си го најдат или на улица во собствената држава, или надвор од границите на државата. А господин Тренчевска, не има лесно на властите никаде по Европа со вака остри синдикати, кои наоѓаат навистина многу, многу недостатоци во одлуките што ги носат владите, па и овде кај нас во земјава. Кој е вашиот одговор на сите овие обвинувања од господинот Пешевски? Влада, социјалниот диалог е еден од приоритетите и кога зборуваме за работи кои што се случувале на седници на Економско-социјалниот совет, треба да ја кажеме целата вистина, затоа што има записници од таквите седници и вчера властите ниту спречија ратификација на конвенција, затоа што ратификацијата на конвенциите ја врши Собранието на Република Северна Македонија. Иницијативата за ратификација произлегува од министерствата. Вчера на Економско-социјалниот совет имаше точка на дневен ред за иницијативи за ратификација на три конвенции за во областта на земјоделството, рударството и градежништвото. И како председателка на Економско-социјалниот совет само побарав анализите од импликациите во легислативата, што е она што ние како држава ќе треба да го смениме во делот на легислативата, кои се фискалните импликации, што оваа ратификација ќе значи за нашиот систем, да ни бидат доставени и за да ги разгледаме како Економско-социјален совет, за да можеме по разгледувањето да донесеме заклучок на Економско-социјален совет, да отвориме дебата и да ги испратиме до владата овие три иницијативи за ратификација. Значи, ни во еден момент не стана збор дека ние одбиваме да се ратификуват, напротив, како влада, сме дека ратификација на овие три конвенции на Меѓународната организација на трудот за овие три сектори се многу значени. Меѓутоа, ако немаме анализа, ако немаме објаснување, какви одлуки ние ќе носим? И затоа треба да се кажува целата вистина. И фактите кои што беа кажани на седница на Економскиот социјален совет, на кој што и представниците на синдикатите, не само на репрезентативните синдикати, на таквите економско-социјални совети ги повикуваме и останатите синдикати, затоа што за нас дебатата е многу важна. Во однос на колективните договори, мислам, ова вчера, после состанокот на Економско-социјалниот совет,
Јас ги имав преговорите, завршните преговори со СОНК, со Синдикатот за образование, наука и култура, и денес го подпишавме новиот грански колективен договор за вработените во јавните установи од предучилишно образование, со кој што се нудат нови дополнителни поволности и права на вработените во и членовите на СОНК во градинките. Така да, и како министар, и како влада, за нас колективното договарање е навистина еден од приоритетите и полагаме многу внимание на преговорите со синдикатите, затоа што само на тој начин можеме да ги унапредиме правата на работниците и од страна на владата, од страна на синдикатите, од страна на работодавачите да се почитуваат колективните договори, односно правата и обврските и на работодавачите и на работниците. Во однос на Законот за работни односи, вчера беше јасно споделено на Економско-социјални совет, јасно на емисиите, на каде што учествувам на дебати, зборувам дека синдикатот, законот точно е, се подготвува по долго време, меѓутоа се работи за еден закон кој што представува устав во работните односи. И подобро е да се работи по долго време, меѓутоа да биде закон кој што ќе одговара и на работниците, и на работодавачите, закон кој што ќе го помине диалогот и ќе биде донесен низ еден консензус и на работниците, и на работодавачите, и на владата. И реков дека тој закон, драфтот, првичниот драфт ќе биде прикачен на ЕНЕР крајот на октомври, најкасно почеток на ноември, ќе бидат организирани широки дебати, 9 дебати во текот на месец ноември, низ повеќе градови во државата, за да го слушнеме мислењето, да добиеме коментари од работниците од целата држава, од работодавачите, од стопанските комори и од граѓанскиот сектор, секако синдикатот е представник на работниците, и за да можеме на крајот овие коментари, конструктивните, кои што одат во насока на подобрување на текстот на законот, да ги вклучиме и до крајот на годината да го помине, да ја помине законот процедурата у влада и да влезе во собранијска процедура. Не е добро да зборуваме работи кои што се спротивно на она која што се зборувало на Економско-социјалниот совет. А господине Кира, не беше благ представникот на синдикатите ниту кон приватниот сектор, особено не за градежниот сектор. Спомна работење повеќе часови од колку што е предвидено, спомна плати кои не ги задоволуваат потребите на вработените, спомна немање бенефициран стаж и така натаму. Ја не знам кај ги зел информациите, тој да можда има и такви што работе, значи компанија, меѓутоа колку ние што имаме информации, тие компанији што се етаблирани во пазарот во Македонија работат помалу од 8 сати. Значи 8 сати идат на работно место, меѓутоа пола сат имат пауза за ручек, значи 7,5 сати и немат повеќе од тоа. Сега јас не можам да влегувам тука дека некоја компанија го злоупотребува тоа, па повеќе сатови. Меѓутоа, колку што рече, јас знам за мојата компанија, некои компанији што просечната плата е 35, 38 до 40 000 денари. Меѓутоа, има тука и еден проблем, што имам разговарано и со бившиот премиер, значи, и со ние како комора, па и со овој премиер, значи, треба да се види и во делот кај што платите не може да растет ако придонесете се толку високо. Значи, ние во Македонија, стартот ни е 42% придонесите на плата. Стартот ни е. И тоа е прогресивно. Што повисока плата, поче плаќаш придонеси, што значи, а во Шведска, имам податоци, имам информации, значи е 32% стартува. И таму е прогресивна, нормално, меѓутоа ние стартуваме на 42. Што значи, ти ако даваш плата 600 евра, ќе дојш до 330 евра да плаќаш придонеси. Во тие придонеси,
влегува, значи ове здравствениот и други пензискиот. А ти како јас како работодавач и работниците, ако плаќам повеќе придонеси, работниците во моментот не добиваат ништо во здравствениот дел. Зашто исто има овај пристап и оне што плаќа само придонеси 150 евра и тој што плаќа 600 евра придонеси во кој ќе оде во јавниот здравствен систем и третман ќе има. Не ќе има некој и тука иде, значи може затоа и работодавачите платите не може да ги подигна зашто стварно придонесите се многу високо кај нас. Најниски придонеси во регионот. Не е точно. Не е точно. Јас ќе ви донесам, ќе ви земам мејл, утре ќе ви пуштам. За кој земја од соседството имате информации? Стартува со 32%. И Србија плакат по големи давачки за придонеси. Да кажуваш по големи плаќа е друго, да кажуваш точно е друго. Значи, кажи точно колку плаќаат. Мислам, Србија се на 45%. Не, прогресивната не е толку скалата. Значи, кај нас е, тука е проблемот. Нека се плаќа придонеси. Ние не сме да не се плаќа придонеси. Нека се стартува со пониска ниск процент, нека се покачува по пониска процент сега за сега, поготово за овие години што сме во криза. Зашто вака ќе се принудени, значи, да дават пари. Што... Еште немаме прогресивно, значи, прогресивен данок кај нас. Не е прогресивен данок, него прогресивно растат да придонесите за социјално и... Согласно примањата, толку се и давачките плаќаш придонеси. Значи, да поголема плата, меѓуто имаш поголеми бенефиции, после во пензијата. И процент имаш, не само имаш поголем процент, значи на 500 евра се плаќа 50% од прилика. Не. Значи, така е. Што, велите, нема... Не е така, 38% е данокот. Купните придонеси е толку. Колку е? 38%. Толку остана? На платата. И на 1000 евра? Апсолутно. Немаме прогресивен данок. Повелете Пешовски да видиме синдикатите. Не е точно, јас се... Навистина мислам дека се расправаме за нешто што колегата кој што вели, не знам од кај ги извадил податоците, сигурно колега не седнав да ги измислам податоците. Податоците ми се од Државен завод за статистика, единствен официјален извор од кој што сите црпат во државата податоци. Ке видите, имате таму сектор пазар на труд, влезете и ке ги видите точниот број и на плати и на вработени во сите сектори, меѓу кои во графата ГЕ и секторот градежништво. Што се однесува до придонесите, не се согласувам дека се високи, затоа што ако земете во предвид луѓе што работеле за минимална или просечна плата, немаат за никаков недостоинствен, него никаков живот кој ќе заминат во пензија, па доработуваат за да се прехранат или да платат сметки и комунали на крајот на денот. Како работодавач и представник во Стопанска комора, не смеете да дозволите да зборувате дека владата или работниците се виновни, особено па за секторот градежништво. Јас би ве запрашал дали вие имате диалог или со обществено одговорна компанија, дали вашите вработени се синдикално организирани и директно терен ги знаете проблемите. Ако имате просечна плата во компанија, не верувам дека имате работниците се виновни. Кој рече дека се виновни работниците? Никој. Јас не знам, господинот праша дали вашите работници се синдикално организирани за да може информацијата да допре од вашата компанија или од повеќе. Слободно, нека се јави и утре кај нашата компанија ќе доби од канцеларија информации како работи. Јас не знам информациите, затоа ви ги споделувам, не сте синдикално организирани. Втора работа, за да зборуваме за социјален диалог, навистина сите кога учествуваме во него треба да имаме податоци реални, затоа и реален сектор, приватниот сектор, каде што секојдневно сме на терен и разговараме со тие луѓе, и што велите дека нема такви компании работат по 7,5 часа, навистина не знам за кое градежништво зборувате, дали за високо градба или ниско градба. Не зборуваме ние за некои инвеститори на згради, тоа за мене не е сектор градежништво. Зборувам за компании кои што граделе инфраструктурни објекти, од кои една од трите најголеми пред две недели отиде во стечај поради барање на работниците. Еден бетон што беше гигант,
Не дочека 75 години постоење од лошо менаджирање, не од лоши работници. Да бидаме на чисто. Ти 4 месеци да не исплатиш плата како работодавач и да очекуваш дека некој ќе остане на работа, тоа е... Не знам кај да зборот лоши работници, никој не го спомна. Не, добро, или ајде, може би и погрешно сум да разбрал. Не сум рекол никогаш и работниците дали се доволно платени или не спрема саатите, докажува за тоа што владата тука е министерката да не искочи дека само напаѓа синдикатот. Синдикатот сакам да имате дознание дека дава факти што се случуваат и што целата македонска јавност ги чита и ги гледа секојдневно. Помина закон кој што дозволуваше на новиот инвеститор што ќе го догради коридор 8 и коридор 10, тоа е Бехтел и Енка, да работат во просек 60 часа неделно. И синдикатот за градежничство беше тој заедно преку Сојуз на синдикати на Македонија, кој го оспори тој член во законот и истиот падна на Уставен суд. И сега ние за какви услови за работа зборуваме и какви плати, кога при очи се правиме слепи и поминуваат некои работи, за потоа да реагира синдикатот и синдикатот да биде трн во око кај представниците на власти, синдикатот е тој што ја кочи работава економијата во државата. Дајте да не се ставаме во позиција. Навистина е смешно да кажеме дека работниците се виновни во оваа држава за лошите услови или за високата стапка на инфлација. Работниците едва и крај со крај врзуваат. Верувајте тоа, не е, ја на почетокот земав збор за јавен сектор бидејќи таа беше темата. Многу поболна точка ми е бидејќи сум и подпредседател во Сојузот за цел приватен сектор. Не е само градежништвото. Одете во конфекциите во Штип и секаде во Источна Македонија. Влезете во рудниците. Они сега што ќе затворат поради високите спетки на струја најмалку се криви вработените. Ние како држава и апел е до представниците на власта, не да кажуваме дека одиме на запад да бараме нешто како струја или помош. Ние треба да засукаме ракави и да си ги најдеме решенијата дома. Очигледно овој диалог треба да продолжи. Совети секаде. И министер ќе ве молам, значи вие тоа што го побаравте точно, да, ги немавте вчера анализите, меѓутоа за тоа не се виновни синдикатите и представниците на синдикатите. Анализите се веќе изготвени и јас како представник таму ги имам. Има промотивно видео кое кружеше пред 3 месеци за сите овие конвенции, каде што доле во логоат и Министерство за труд и социјална политика, и сите синдикати и организација на работодавачи, и промотор, и се беше меѓународната организација на трудот. Ме молам малку повеќе да доаѓаме подготвени или да ги да го посочиме прстот ако треба во нашите советници или во било која, не знам, меѓутоа искача дека ние кажуваме невистини од тие седници. Кога последен пат имавме седница? Во март, па во октомври. Дали е тоа социјален диалог редовен и редовно се ставаат на маса сите проблеми кои што треба трипартитно да се разгледуваат и усвојуваат? Не. Секогаш имало, секогаш имало проблеми на релација влада, синдикати, приватен сектор, јавен сектор. Овој диалог очигледно мора да продолжи. А според забелешките на господинот Пешевски бара да биде подинамичен, а во која насока ќе одлучите сами на средбите што е така ги бара синдикатот. За време на преговорите околу минималната плата имавме неколку седници на Економско-социјалниот совет. После тоа се видовме на неколку пати со представниците на Сојузот на синдикати околу новиот општ колективен договор. Да, прифаќам дека треба почесто да има седници, затоа вчера ветив на седницата на Економско-социјалниот совет дека ќе имаме многу почести средби до крајот на годината за заедно да разговараме, да дебатираме за состојбите во државата во однос на и на правата на работниците во однос и на новите законски и во однос измени, на прекршувањата на правата апсолутно на Економско-социјалниот совет ја покани вчера беше и директорката на трудовата инспекција. Јас пред да бидам министерка бев директорка на Државниот инспекторат за труд и знам што значи присуството на представник на трудова инспекција токму на Економско-социјален совет. Затоа што тие ги прават контролите, надзорите. И она од моето искуство како директор година и пол, може да кажам дека голем дел од работодавачите ги почитуваат и законите и колективните договори. Ги почитуваат правата на работниците, ги почитуваат работниците. Оној мал дел кој што не ги почитува, тоа ја создава перцепцијата кај во јавноста дека реалниот сектор не ги почитува законите. Напротив, имаме голем број на работодавачи кои што поднесувањето на
измените на законот на минимална плата. Не само што даде 18.000 плата, ја покачи ја минималната плата за своите работници, затоа што се грижат за работниците и затоа што сака да обезбедат подобри услови. Не треба да генерализираме дека сите работодавачи не почитуваат, а треба да се насочиме како инспекции, кон оние кои не почитуваат и да носиме решение со инспекцијски мерки, кои што ќе значат опомена, казна, зависно од прекршувањето на од прекршокот што е направен. Во обратна насока нема инспекции, но приватниот сектор има исто така мало, доста забелешки на јавната администрација. Да се поврзувам со председателот на синдикатот, дека тоа што го рече, дека решението треба да го бараме ние тука во државата. Нормално, исто како тие што го барат синдикатот и ние како комора и како бизнес заедница бараме од владата да ги реши овие проблеми. Тие барат директно за работниците плати, покачување на плата и други работи за нив. Ние бараме преку компаниите, преку компаниите да се помагат компаниите микро, што рековме, и мали компании што се сега во опасност, и тие ќе делят плати за работниците, нема, ќе продолжат да работат, ќе платат придонеси и така натаму. А од друга страна, ние како поголеми, за средни и големи компании, не бараме средства, него бараме процедурата или за работа да е поедноставна. Во последно време... Процедура за вработување на работници од странство, што рекохте дека има проблем? И во делот кај што фирмите имат проблем со администрација. Значи, ево, сега е во... Веќе многу се зборува за панелите, за енергетиката, за панелите, значи како елене производство на електрична енергија, да. Тука, значи се барат големите компании и компании кои што имаат моќ да инвестираат во тој дел, да се редуцираат или да се поедностават процедурите за добивање одобрение. Тешко пример, вие сте пробале, да, имате искуство? Па има искуство, веќе се гледа дека по долго време трае тоа и исто така, пример, да не се ограничува панелите. Пример, имаше сега, нели пред месец дена колку што беше, може да се истакнат панели за физички лица од 6 киловати, за јавни, на 6 за ова правни лица 40 месечини. Зашто да се ограничува на 6? Нека се зголеми киловатите. Едно. Зашто треба процедура за повеќе киловати? Да се редуцират и да се најдат некој начин, што побрзо се да се добиват, поготово на времето што е сега многу актуелно кризата, енергетската значи, кризата. Криза. Наметна многу Да не зборувам после за другите проблеми. Во новиот пакет на антикризни мерки од 350 милиони евра, да, за кој што владата донесе одлука, најголем дел од мерките се токму насочени кон микро и малите предпријатија. Затоа што најголем дел од компаниите во държавата се токму микро и мали предпријатија и за да им се олесни работењето, сетот на мерки да, зато моето беше предлог, пошто нема информации како се делят и за колко време ќе се делят. На олеснувањето на процедурите за фотоволтаици, законот е во собрание. Е дел од пакетот на закони кои што треба да се донесат и кои што едниот е за олеснување на процедурите, за да може многу полесно микромалите и домакинствата да ги користат бенефитите од запоставување на фотоволтаици, а останатите се однесуваат токму на поддршката на микромалите компании во делот на енергетската криза. Времето не ни дозволува уште многу прашања да отвораме, а само ќе го прашам представникот на синдикатите, кој му се вака завршна порака од оваа дебата, бидејќи не е присутен во студиото за самиот да се наметне. Повелете Пешевски накусо,
Не, и намерно не се наметнував затоа што навистина мислам дека и на социјалниот совет и секаде, барем за тоа повеќе не се караме, него се дослушуваме со соговорниците, без разлика дали се согласуваме или не. Не би реплицирал ништо, бидејќи повеќе од дискусијата на крајот беше во делот на мерки кои што ќе ги субвенционира владата према работодавачите и тоа што си го бараат како олеснителни мерки работодавачите со фотоволтаиците е оправдано. Единствено би апелирал да не само имаме почести средби, него да бидат средбите попродуктивни во смисла да се донесуваат поитно мерки и закони кои што ќе бидат во бенефит на работниците, не да ги бранам само како представник нивни, бидејќи се соочуваме на вистина со тој недостиг на кадар и ако сакаме да ги задржиме и младите и повозрастните работници што се квалификувани и што е изградиле на назад години оваа држава, треба да ги цениме малку повеќе, а тоа не се само личните примања, тоа се и условите за работа, тоа се и безбедноста и здравјето при работа, особено во трудоинтензивните дејности, да ги слушаме повеќе ние нив и потоа да ги пренесуваме пораките во влада, каде што ќе бидат сериозно сватени, бидејќи на крајот на денот сета тежина е на грбот на работниците и од сите овие кризи они највеќе го осетија тоа, и да бидеме пореални кога ќе разговараме во смисла на подобрување на услови, а не тоа само да го правиме како проформа или советување дека ќе биде, а никако да биде, бидејќи еве поминаа 5 години од донесување на закон за работни односи и за општ колективен договор за јавен сектор и така натаму. Сметам дека треба да се зголемуваат платите и најмалку виновни се работниците за инфлацијата која што имаме во моментов, бидејќи таа не доаѓа од надвор, доаѓа од тука и од некои внатре што ги подига вештачки цените на производите. Да, јас се слушаат гостите во студиото, верувам дека се согласувате дека се потребни поголеми, побројни средби, почести, подинамични комуникација и со приватниот сектор, и со синдикатите, и со владини представници, затоа што кризата очигледно наметна многу. Го спомнав ми Државниот инспекторат за труд со сиот капацитет кој што го има, да биде по во смисла ажурен и агилен на терен, бидејќи имаме голем дел од работодавачите, што да, не генерализирам дека сите работодавачи се исти, не се ни сите работници, фала Богу, исти, меѓутоа, поголемиот дел од работодавачите не почитуваат многу, бидејќи не се дел од социјалниот диалог. Ако земеме статистички, ќе видиме дека и на таа репрезентативност до 10 или 20% сме репрезентативни синдикати и сдруженија на работодавачи, а останатите 80% се оние кои што ја креираат преку микро и макро фирмите таа економија, која што е движечка во државата, меѓутоа на крајот на денот мора да почитуваат и они се како што ќе се договориме ние на економско-социјалниот совет. Така што не сум до толку песимиста, еде да бидам на крајот на емисијата малку и оптимист, меѓутоа сметам дека единствено решението треба да си го бараме ние самите меѓу себе во нашата држава, не надвор. Се согласувате ли, господине Кира, дека има простор за оптимизам? Сигурно има простор. Треба да се соберат сили, заедно сите, и владата, и бизнес заедницата, и синдикатот, заедно по, да се предложи, да се сугестира, да се покаже во теренот што се работи, што треба да се направи. Ние се надеваме дека ќе биде по-добро. Чекаме овие 350 милиони евра да се делят на најдобар можен начин за да имат пристап тие што се најпоче загрозени и се надеваме дека ќе подобро ако се тие средства се делят што побрзо и за пократко време. Пораките, верувам, ќе ги примивте и дека ќе ги пренесете, сигурно не ги слушате првпат и сигурно нема да остане на ова, меѓутоа диалогот продолжува. Диалогот секако продолжува. Затоа што диалогот е важен за да имаме унапредување и на мерки, за креирање на нови мерки, унапредување на политики и особено социјалниот диалог помеѓу синдикатот, работодавачите и владата е неминовен и затоа ќе биде и многу поинтензивен во наредниот период, за да можеме сите заедно да дискутираме, да дебатираме и да носиме заклучоци кои што се во интерес на работниците, на работодавачите, на сите граѓани во државата. И во односи на сетот на мерки кои што беше донесен од владата, во делот на социјално ранливите категории на граѓани, тој сет на мерки се донесени еден диалог со граѓанските организации кои што работат на
раливата категорија, апсолутно. На лицата со попреченост, на децата со попреченост, со стари лица, ниседен диалог и коментари и предлози од нивна страна го креиравме овој сет на мерки, кој што верувам дека во пресрет на зимата, во пресрет на грејната сезона, на вистина приходот кој што дополнително ќе им лезат во семејствата на оние кои што се целна група на овие мерки, ќе биде малку да им помогне. Апсолутно ќе им помогне малку, за да може полесно да пребродат зимата. Јас ви благодарам на сите за учеството во емисијата Клан Дебата вечерва. Со нас беа министерката Јована Тренчевска, господинот Мехти Кира и господинот Иван Пешевски преку видео врска. Секое добро на гостите и добра ноќ на тие што не гледаа. Да гледа. Добра ноќ. Благодарам.